да не пречекат и да ги споделат. Борачот на Балканец Дејан Митров викендов ќе учествува на меѓународниот турнир Дан Колов, кој што ќе се одржи во Софија, Бугарија. На 54-тото издание на турнирот ќе учествуваат најдобрите светски борачи, а досега учество пријавиле повеќе од 320 натпреварувачи од Турција, Иран, Канада, Ерменија, Белорусија, Египет, Венецуела, Украина, Молдавија, Монголија, Полска, Словачка, Италија, Кина и други. Митров ќе настапи во категоријата до 65 килограми. За него ова е шесто учество на овој турнир и досега има освоено три бронзени медали во 2010-та, 2012-та и 2015-та година. Ова е првиот голем тест за борачите во 2016-та, пред Европското првенство во Рига и квалификациите за Олимписките игри во Рио. Покрај Митров, на турнирот Дан Колов ќе настапат уште шестмина македонски борачи. Колку за потсетување, борачите во изминатиов период беа на подготовки во Тетевен, Бугарија.